Нашата школа, заедно предводена со Бојан Јовановски, брои околу 30 до 40 деца, генерација 2014 и помлади. Во зависност од, нели, приликите оваа година, трениравме и во сала малце, малце комбиниравме и во паркот. Иначе тренинзите се одвиваат три пати неделно во салата Климент Охридски, така да по еден сат, така да сите дечина кои што сакаат да тренираат се добродојдени и ги очекуваме. Јас работам со категорија пионери, кадети и младинци. Тие се пионери, генерација 2006 и помлади, 2004 и помлади се кадети и 2002 и помлади се младинци. Заедно со мене работи Михајло Петровски, поранешен ракометар, кој ја заврши кариерата во РК Еврофарм Пелистер. Заедно тренираме, секојдневно имаме тренинзи по 2 часа во сала. Тренер моментално на омладинската екипа и на кадетската екипа. Најголем дел, скоро сите дечиња од младинската екипа ми се во првата екипа префрлени, со нив овде тренираме и работиме. Кадетската екипа 2004 годиште, ова година ги зедовме од кај Кире и од кај Ќани. Моментално работиме во салата Јосип Броз Тито. Имаме околу 20-тина дечиња и овие младинците десетина, значи околу 30 дечиња што работиме со нив. Има потенцијал во, зборам сега за генерацијата 2004, има потенцијал голем, само треба голема работа. Се надевам оти со нашето искуство и со нашата работа ќе добиеме некој нов играч за во ова сала. Ги повикувам сите дечиња, а има низ Битола, знаеме, да ни се приклучат во нашиот клуб Еврофарм Пелистер. Моментално тренинзите ги се одвиваат во гимназијата Јосип Броз Тито и во основното училиште Коле Канински. Моментално има стотина деца, тренираме во различни категории. Ги повикувам сите заинтересирани дечина од градот и од околината да ни се приклучат. Ние сме секојдневно во спортските сали, во гимназијата, во вечерните часови и во основното училиште Коле Канински. Генерација има од 2006 до 2014 во различни категории. Па, уште еднаш еден апел до љубителите, до родителите да ги насочат децата во спортот, да ни се приклучат во екипата на Еврофарм Пелистер.